Почитувани, вие сте со телевизија Нова, во живо сме од студиото. Во наредниот час ќе ја проанализираме актуелната политичка состојба, иако почетокот на оваа седмица не донесе ништо ново, продолжува конститутивната седница на Собранието, но продолжуваат и протестите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Од оваа иницијатива велат дека тиранската платформа нема да има, а излезот од оваа долгогодишна политичка криза се одржување на предвремени парламентарни избори. Со мене во студиото е универзитетската професорка Тања Каракамишева-Јовановска. Добре дојдовте во телевизија Нова. Ке имаме можност и во живо да се вклучиме, да ја погледнеме и сликата, но да ги слушнеме и говорите на дел од иницијативата на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Оттаму се децидни. Веќе гледаме дека речиси 2 месеца се на улиците, има меѓу нив и уметници, јавни личности, актери, но и обични граѓани кои велат не за тиранската платформа, ќе имали исход од овој протестен марш и каков епилог ви очекувате, дали излезот се нови избори? Најнапред добар ден и благодарам на поканата. Ако се сеќавате малку да ја рефрешираме меморијата, јас уште кога завршија парламентарните избори и кога се знаеше конечниот епилог на мандати согласно изборните резултати добиени од изборите во декември 2016 година, реков мислам дека и кај вас на телевизија, но и по другиве медиуми, дека во Република Македонија ќе мора да се организираат многу брзо нови предвремени парламентарни избори. Не затоа што јас така сакам, туку затоа што се виде дека распределбата на мандатите во Собранието на Република Македонија е прилично комплицирана, беше прилично комплицирана како сооднос на сили и дека во таа смисла тешко е дека двете политички партии најголеми од македонскиот блок дека ќе можат да состават парламентарно мнозинство кое што ќе биде долготрајно и кое што ќе може да донесе трајна, стабилна влада. Всушност се виде дека без разлика на која страна да отидеа пратениците од албанскиот блок, дали на страната на ВМРО или на страната на СДСМ, јасно беше дека тоа ќе биде климава опозициона влада и парламентарно мнозинство, кое практично ќе носи тешкоти во идниот период во смисла на донесување на политички одлуки, посебно да не зборуваме за оние системски закони каде што е потребно двотретинско мнозинство. Праксата покажува дека малото парламентарно мнозинство секогаш мора да се менаџира на начин на кој што ќе се можеби одлагаат одредени политички активности. Например, голем број од пратениците треба да идат на патување во Страсбур, треба да идат на други службени патувања, така што сето тоа ќе ја отежни работата на парламентарното мнозинство и ќе биде оневозможен голем дел од пакетот на донесување на голем дел од пакетот на закони за кој што се бара сериозно мнозинство во Собранието. Така што и тогаш кажав дека нови парламентарни избори се неминовност, неопходност, заради тоа да се обезбеди политичка стабилност во државата, но и за да се обезбеди континуитет во правната, политичката, економската и севкупна стабилност на државата. Дополнително работава се усложни со обелоденувањето на тиранската платформа и со незиното, би рекла, со две раце прифаќање од страна на социјалдемократите, кое што дополнително го зголеми револтот и гневот кај граѓаните, затоа што таа тиранска платформа, знаеме сите, беше постизборен производ, донесен во странска држава под посредништво на странски премиер, со странско замешателство и така натаму, и дополнително документ кој што е целосно во спротивно со Уставот на Република Македонија, со принципите на меѓународното право, но и со принципите на Европската унија, на правото на Европска унија и правото на Советот на Европа, и за ова сум детално сум пишувала во медиумите, така што мислам дека тоа е не само доволен факт да се отврли и да се осуди оваа тиранска платформа, туку едноставно треба да се стави ад акта. Овој документ мора да замене во историјата како еден неуспешен политички обид работите во Македонија да се наметнат или преку уцена и закана и притисоци да се создаде некаква нова политичка реалност која не одговара на политичката реалност во Република Македонија.
Од тука мислам дека работите се дополнително се искомплицираа, значи и после 7 јануари. Во таа смисла и ВМРО ДПМН одби да ја прифати оваа тиранска платформа, но видовме дека целата работа била однапред изменаџирана, во смисла на тоа Зоран Заев да ја прифати истата. Гледаме дека од таму нема никаков абер да се откажат, да ја осудат, да ја отфрлат тиранската платформа, напротив зборуваат се во суперлатив и дека нема ништо страшно во точките содржани во тиранската платформа, што упатува на фактот дека во Република Македонија се создаваат вештачки политички процеси кои треба да ги замолчат мнозинството граѓани во Република Македонија кои што гласале за унитарна република, кои што гласале за ред и поредок во државата, кои гласале за политичка, економска, социјална и севкупна стабилност и едноставно наметнување преку нивниот грб, наметнување на нешто што е вештачки направено, што не одговара на нашите состојби. Рековте и вие дека гневот и револтот кај граѓаните расте, тоа впрочем можеме да го видиме и секојдневно на улиците. Револтот е токму поради овој документ креиран во странска држава, кој што е неприфатлив за мнозинството граѓани и затоа велате тие да има нови избори на кои што би се изјасниле граѓаните, електоратот би кажал дали ќе прифати оваа тиранска платформа, овој документ за кој што ВМРО ДПМН апсолутно го отврли, но еве како што и вие подсетивте, се уште не можеме да слушнеме дека СДСМ се оградува од него. Така, ако Република Македонија сака да остане демократска држава каква што е, меѓутоа знаеме со вештачки наметнатата политичка криза некако се одвлековме од демократијата и отидовме во некој сосема друг правец, но ако сакаме да се вратиме на демократските принципи, тогаш дефинитивно мора да се слушне волјата на народот. Мора да се слушнат граѓаните со цел да изградиме стабилни политички институции кои ќе ја рефлектираат волјата на граѓаните. Ние не можеме, ниту па смеат политичарите да си ги затнат ушите, да си ги затворат очите и да не ја гледаат, да не го гледаат незадоволството на граѓаните, на стотици илјади граѓани кои што секојдневно маршираат, еве денеска 57 ден по улиците и булеварите низ Република Македонија. Едноставно е несватливо во една демократија каде што градиме нели демократска држава, владење на право и така натаму, ние да зборуваме за занемарување на интересите и потребите на мнозинството граѓани. Тоа во моментот се случува и се случува сосема оправдано. Овие честни граѓани кои што рековте дека се од секаква политичка, но и едукативна провененција, едноставно го почувствуваа моментот дека е загрозена територијалниот интегритет, независноста, сувереноста и демократијата во Република Македонија, бидејќи тиранската платформа дојде како постизборен документ за кој што воопшто не се изјаснивме. Ниту еден граѓанин. Не знае граѓаните кога гласаат, тие гласаа за една или за друга политичка опција. Ниту еден граѓанин не гласаше за тиранската платформа, а уште помалку за сите оние точки кои што се содржани таму, кои што се погазување на достоинството и на интегритетот на македонецот пред се. Од тука мислам дека граѓаните се целосно во право кога бараат нови избори, со цел да се запази демократската традиција, дека се она што си го ветил на избори, ни повеќе ни помалку, треба да го реализираш пред граѓаните, затоа што на тој начин се остварува и легитимитет се дава легитимитет на политичките партии од страна на граѓаните и на тој начин може да се оцени одговорноста на политичките субјекти. Колку тие се навистина си го задржале она што го ветиле, односно го оствариле она што го ветиле и колку тие навистина можат да понудат реални, опипливи, но и ефективни проекти кои што можат да ги реализираат во пракса. Вака, доколку не ја следиме теоријата на мандат и доколку не го мериме легитимитетот врз основа на она што сме дале како доверба и што не се вратило, во тој случај имаме сериозно излегување од демократските принципи надвор и вметнување на некои новини кои апсолутно не одговараат на демократијата никаде во Европа и во светот, а уште помалку во Република Македонија, бидејќи секаде функционираат и европски принципи кои што се, јас дури ги нарекувам принципи на европското изборно богатство, кои што кои што функционираат на основа на доверба. Значи, граѓаните ја даваат довербата на политичарите, политичарите ја враќаат довербата. И тоа е една двонасочна улица која не смее да биде прекината. Не може политичарите да бараат само доверба од граѓаните, а тие да се тераат по свое и да мислат дека се главни фактори, дека се богови на политичката сцена и да мислат дека буквално не зависи ништо од граѓаните, туку само од нивните политички суети. Бидејќи демократијата и тоа исто
така сум го напишала, не може да трпи суети на индивидуални политички суети или било какви други и дека демократијата мора да функционира на база на двонасочност. Колку граѓаните даваат поддршка, толку тие и очекуваат доверба од политичарите и реализирање на нивните политички севкупни проекти и програми. Во повеќе наврати сте споменале и предходно оти излезоте во нови предвремени парламентарни избори кои треба да се одржат заедно во пакет со локалните избори. Имаме иницијатива до Уставниот суд. Очекувате ли дека уставните суди ќе се произнесат и како ќе одлучат по оваа иницијатива за продолжување на мандатот на локалните власти? Се чувствува, Билјана, дека локалната власт е оставена некако како сираче во државата од правен аспект. Значи, за секоја институција има одредено соодветно решение кое што се менаџира врз основа на уставни и законски одредби. Например, во ситуација кога имаме техничка влада, владата продолжува да функционира се до изборот на нова влада, што значи дека се покриени сите функции кои што извршната власт ги спроведува и ги извршува. Понатака на делот на собранието кај пратениците, исто така изборниот законник го покрива решението, односно нуди правно решение, законско решение, каде што се вели до верификацијата на мандатите на новите пратеници, старите пратеници си имаат и права и обврски кои произлегуваат од нивниот верификуван мандат од претходниот состав. Кај локалната власт нема никакво решение. Дополнително на тоа е и она уставно несрекно решение кое што е ставено во Уставот на Република Македонија, каде што се вели дека председателот на Собранието на Република Македонија ги распишува парламентарните и председателските избори. И не збори ништо за локалните избори. Ова е дополнителна, би рекла, правна празнина, но и одредена правна неумесност, која што законодавецот, уставотворецот ја направил, не знам дали не ја проценил или од незнаење, не знам, не навлегувам, но во секој случај се чувствува дека локалната власт е оставена буквално како сираче во системот и едноставно работите сега во моментов се премногу сложени и може да создадат политички и правен хаос доколку се пролонгираат и понатака. На кого му одговара овој правен и политички хаос? Прво тоа мораме да го расчистиме, па потоа ќе навлеземе и во правната димензија. Значи, ако се има предвид дека СДСМ контролира само 4 општини, тоа значи дека на социјалдемократите најмногу им одговара оваа правна какафонија или оваа правна недореченост и едноставно немање на решение како да се постапи во случај кога собранието не е конституирано и кога нема кој да ги распише локалните избори, иако реков дека председателот на собранието не е таа надлежна, уставно надлежна фигура, но еве, да кажеме согласно изборниот законник, тој е надлежен да донесе акт за распишување на локални избори. Во една таква ситуација, законодавецот очигледно не ги предвидел сите можни ситуации во државата. Значи, можно ли е да се појави криза во државата? Можно е. Можно ли е да заради ред објективни причини да не се распишат локални избори? Еве, гледаме дека е можно. Но законодавецот не предвидел ништо со цел да ги превенира таквите објективни и субјективни околности кои би можеле да доведат до нераспишување на локални избори. И сега имаме една ситуација, шахмат, каде што локалната власт ќе истече мандатот до 14 мај, потоа немаат мандат, немаат како да си ги црпат своите овластувања и да ги вршат локалните работи, кои да знаеме дека согласно законот за децентрализација на локалните работи, фактички најголем дел се пренесени овластувањата, надлежностите од централно на локално ниво. Што значи дека најголем дел од услугите, од потребите, од интересите на граѓаните се сега сведени на локално ниво. Тука е здравство, тука е образование, тука се комунални услуги, тука е урбанизам, детално планирање и така натаму и така натаму. После 14 мај е загрозено функционирањето на локалната власт и со тоа де факто и де юре се загрозуваат и локалните интереси и потреби на граѓаните. Да не заборавиме дека локалната самоуправа е темелна вредност на уставниот поредок на Република Македонија и да не заборавиме дека правото на локална самоуправа на граѓаните на Република Македонија е уставно загарантирано право. Од тука Уставниот суд не само што треба по приоритет да ги земе овие поднесени иницијативи на разгледување, туку треба да ја согледа целата ситуација, сложеноста на комплексноста на целата правна ситуација, понатака треба да ја земе предвид правната сигурност, односно несигурност
несигурност, која што во моментот ќе ја имаме, нели, после 14 мај, каде што правната несигурност фактички директно ќе не повреди сите нас, без разлика дали сме ние поддржувачи или не поддржувачи, симпатизери или не симпатизери на ВМРО, ДПМН или на СДСМ или на ДУИ. Значи овде се работи не за политичко прашање, покрај тоа што некој сака политички да профитира од цела оваа работа, затоа што да се вратам на политичката констатација, СДСМ има најмногу сега бенефит од тоа да работеве да излезат од контрола. Локалната власт и најголем дел од општините кои што се под директна контрола на ВМРО и на ДУИ, да едноставно дигаат раце, не знаат што да прават, не може да се остварат бројни надлежности од нивниот домен и на тој начин фактички да расте незадоволството кај граѓаните. И сега имаме една ситуација. Од една страна СДСМ изгуби голем дел од поддржувачите заради тоа што не ја осуди тиранската платформа. Од друга страна, шансата на СДСМ е сега да преку револтот на граѓаните на локална власт, затоа што ќе се појави неопходно, ќе се појави неминовно, ќе биде фактички таа контратежа која што ќе ја направи подобра позицијата на СДСМ. Знаете, вакво политичко играње со интересите и потребите на граѓаните не му е потребно никому, затоа што едно е партиски интерес и собирање на политички поени на своје конто заради некој билдање на свој рейтинг, а друго е кога ќе се соочиме со сериозно нефункционирање на установите, на училиштата, на здравствените установи и така натаму во Република Македонија ќе бидат запрени сите проекти кои што сега се нели реализираат, не може да почне ништо ново, така што ние ќе бидеме блокирани на централна власт, блокирани на локална власт. И сега во ваква ситуација централната власт буквално го заробува локалното функционирање и прави заробеник на локалната власт, што не е дозволено и е надвор од уставот. Токму затоа мислам дека Уставниот суд ќе направи полн погодок во согласно со уставот да ги испочитува правото на граѓаните на локална самоуправа, да испочитува темелната вредност локална самоуправа, да испочитува владењето на правото, да ги испочитува начелата на легалитет, бидејќи легалитетот е загрозен, ќе биде загрозен во иднина, а легалитетот е составен елемент на владење на правото, да ги почитува сите оние уставни одредби кои што даваат правни решенија за другите институции, само локалната власт нема решение како да се надмине оваа ситуација. И ако сакате, член 49, каде што вели изборите за градоначалници треба да се одржат нели во секоја 4-та година согласно условите предвидени во Законот за локални избори. Ние Закон за локални избори веќе немаме. Имаме кодификуван изборен законник кој ги опфаќа изборните процеси на сите избори, парламентарни, претседателски, локални. Значи, ево уште една причина зошто треба Уставниот суд не да донесе други решенија, како што некои тврдат во експертиве во јавноста, дека наводно сега, ако Уставниот суд одлучи да стави времена мерка за запирање на примената на овие два члена, дека наводно навлегува во друга надлежност и наводно навлегува во надлежноста на собранието. Не е така. Значи, Уставниот суд ќе процени дека овие два члена ги повредуваат сите овие принципи за кои што зборував и ќе стави времена мерка за запирање на нивната примена. Да. Што значи времена мерка? Тоа не значи дека тој ќе носи решение ново, туку само времено ќе ја запре тие две одредби со цел да се надминат одредени правни ситуации кои што ќе видиме дека во иднина ќе создадат големи проблеми. И на тој начин Уставниот суд нема да навлезе во делот на законодавството, напротив, ќе превенира политички правен хаос кој би можел да се удри на штета на граѓаните пред се и нација. Затоа мислам дека граѓанинот како носител на суверенитетот нема право да биде третиран на ваков начин како што сакаат некои да го третираат. И уште она што ми е вака најзначајно, слушам експерти дека им се закануваат на уставните суди дека ќе бидат кривично одговорни доколку постапат по поднесените иницијативи. Јас навистина не знам дали експертиве, професориве имаат одреден соодветен правен капацитет да го разгледат ова прашање многу пологично тоа што го разгледуваат, бидејќи имам чувство дека не ја познаваат категоријата имунитет на уставни судии, дека ниту еден уставен судија нема кривична одговорност за тоа што одлучил, за тоа што го зборува на седница на уставен суд, за тоа што е негова надлежност. Уште помалку може да биде повикана кривична одговорност за дадено мислење или за поднесен став во врска со одредена поднесена иницијатива.
злоупотребата на службената положба и овластување е доколку судиите направат одредени правни чекори кои што би значеле имотна корист на некому или доколку му нанесат штета на некому. Значи немаме дело, немаме действие такво кое што би можело да му наштети на некому, напротив, може да помогне за да не се продлабочи кризата. Во јавен интерес, во општествен интерес, во државен интерес, Уставниот суд сега позитивно да се произнесе, да стави времена мерка на тие два члена од Законот за локална самоуправа со цел да не функционираат локалните органи на власт на начин на кој што одговара на интересите на граѓаните. Бидејќи секое повикување или вршење притисок врз уставните судии дека тие ќе бидат кривично одговорни е директен атак врз нивната независност и самостојност. Само да потсетам дека токму тие професори кои што зборуваат секој ден за тоа дека треба да се почитува принципот на независност, на самостојност, на непристрасност, на политичка коректност и така натаму на судството, сега директно едно зборуваат, друго прават. Директно повикуваат јавно преку медиуми дека ќе бидат кривично одговорни, што представува едно безобразие од невиден вид и мислам дека треба да се сопре со таквите директни закани кон судиите, затоа што во најмала мера не им доликува на експертите кои што зборуваат на таа тема, бидејќи еден правник од прва година правни студии знае што е имунитет на судии и каков е тој како нели по својот карактер, материјален, процедурален и така натаму. Така што е смешно да се бламираат дека судиите би биле повикани на кривично правна одговорност доколку би одлучиле по поднесени иницијативи. Вие предупредивте на можните лоши сценарија доколку уставните судии не реагираат час поскоро и не се случи вистинска блокада на локалната власт. Велите дека тоа можеби му оди во прилог на социјалдемократскиот сојуз, оттаму и натаму ставовите оти се подготвени за разни сценарија за насилно преземање на власта без доделен мандат. Го знаеме и ставот на шефот на државата Ѓорѓе Иванов, но очекувате ли дека опозицијата предводена од лидерот Зоран Заев ќе сценираат нешто такво во законодавниот дом? Аргументите зборуваат дека СДСМ е навикнат или би рекла секогаш подготвен за некакви насилнички, за некакви превртливи игри, сплеткарошење и така натаму. Ние, ако добро го ја следиме работата на СДС, постојано ќе видиме дека на нив основната детерминанта во работењето им е блокадата. Значи секогаш се научени да блокираат одредени дали институции, дали процеси, дали действија со цел за тоа да фатат одреден политички поен. Тоа им е стил на работа и знаете како човекот можете да го смените, меѓутоа не можете да го натерате да се промени ако тој самиот не сака. Гледаме сега како има една линија на нагорна линија би рекла на зголемување на вршење притисоци врз луѓето кои што од разни причини се незадоволни со актуелниве состојби. На пример да ги земеме земјоделците. Заради објективни причини, не дека нема во буџетот пари за земјоделските субвенции, туку заради одредени објективни причини Министерството за финансии не е во можност сега да ги исплати субвенциите на земјоделците. И сега СДС постојано како лешинари, како стрвнари се доближуваат до таа категорија која што е незадоволна и сакаат да го искористат моментот, буквално да го фатат пленот и на тој начин да создадат своја целна група која што ќе биде на нивна страна. Понатака гледаме ги користат, ги злоупотребуваат таксистите. Заради разни причини, ете тие се нешто незадоволни. Понатака целни групи гледаме се родителите со деца со посебни потреби. Утре ќе бидат може некои други и така натаму, но пикот на тоа незадоволство кое што тие сакаат да го постигнат од масовен вид е локалната власт. Како што реков, после 14 мај кога ќе расте уште поголем револтот кај граѓаните заради тоа што нема да можат да си ги остварат своите локални потреби, токму тоа они сакаат да го искористат и да го јавнат тој бран на незадоволство заедно со сите овие други и на тој начин фактички да си ќарат политички поени, кои реков дека ги имаат изгубено заради неосудувањето и неотфрлањето на тиранската платформа. Но тоа е све окей, они да си размислуваат, да си прават планови за тоа како да дојдат на власт и така натаму, но има еден момент кој што вели, она што го правиш во политиката, утре ќе ти се врати како бумеранг. Значи, ако не си коректен, ако не си согласно уставот и законите, не ги почитуваш, тие утре ќе ти се вратат. Истото тоа се однесува и на сега некој план Б, С, како све им се ги нарекуваат, во однос на устоличување на некој нов председавач кој треба да го замени господинот Трајко Велјановски на председателската функција во моментот. Значи, таквите
разните сценарија кои што ги читаме и по нивните колумнисти, експерти и така натаму се далеко од умот. Значи, како да ви кажам, тоа да седне некој мало дете да напише како го замислува утре денот на собранието, мислам дека нема да му текне до тој степен така каубојски да изрежира некој сценарио како што тоа го прави СДС. Но тоа се гледа дека фактички до тој степен се изреволтирани и гневни затоа што не можат да си го реализираат сценариото, што сега буквално се фаќаат за сите сламки. Затоа што се буквално давеници на кои што и една мала сламка која што ќе ја видат нека е излезена, ќе се фатат за неа. Значи, нивното сценарио, дека ќе го трнат Трајко Велјановски, од која ќе заврши, например, седмицата, и дека ќе го устоличат, ќе го воспостават најстариот пратеник од сегашниот парламентарен состав, и тоа ќе го направат спротивно на деловник, со повреда на деловникот, со грубо кршење, нели, ќе го направат без со пратениците на ВМРО ДПМН, како да ви кажам, тоа ми изгледа како една циркузантска роља која што си ја презема некој циркузант, конкретно СДСМ. Сега, значи, прво тоа е спротивно на деловник. Се знае во деловникот што е главната, кои се главните фази, би рекла, во делувањето. За конститутивната седница се согласија сите. Како ќе тече? Така, значи никој немаше против, ниту претениците од СДСМ не се изјаснија против дневниот ред и против оние точки како што се утврдени во деловникот да тече така конститутивната седница. И сега, кога доаѓа точката на дневен ред да се разгледува, значи ова прашање за кое што запнуват, има пријавено доволно, нели, одреден број на пратеници. Нормално е дека треба да се исцрпат сите дискусии, сите дискутанти кои што се пријавиле, за да може да се премине на следната точка, затоа што правото на пратеникот да зборува е не само деловничко право, туку е уставно загарантирано право и впрочем зошто ни е собранието ако пратениците немаат право да зборуваат или да зборуваат така како што некој друг ќе им наметне, нели, по некој нивен редослед и по некој нивни некои правила. Откако ќе заврши, кога ќе се исцрпи точката на дневен ред, исто така прашањето на изборот на претседател на собрание не може веднаш да се случи, како што они си го замислуваат. Значи, треба комисијата за избор и именувања да утврди предлози. Тоа што они си имаат предлог е тоа е друга алтернатива, нели? Може деловникот, може комисијата да предложи, може најмалку 20 претеника, но тоа не исклучува ако некој со 20 претеника даде предлог, тоа не исклучува работата на комисијата. Напротив, нели, имаме повеќе предлози. Па тука имаме дебата на тема кандидати за претседател. Да не заборавиме дека тие кандидати се редат по азбучен ред. Значи тука може да се појават, нели, повеќе кандидати за претседател кои што ќе бидат наредени по азбучен ред, каде што секој пратеник има право на свое мислење да се искаже и така натаму. Може да се јават хипотетички 6 кандидати за пратеник, хипотетички, бидејќи 20 претеника треба да предложат по 6, значи 120 претеника, така што и за тоа треба дебата. И за тоа треба време. Така што не ми е јасно како они тоа си го планираат, си го замислуваат дека Ферид Мухич ќе го седнат, па дека он ќе ги викне само пратениците од СДСМ или од ДУИ или од БЕСА и дека ВМРО ДПМН нема да биде викнат. Навистина такви некои пак ќе кажам, сценарија за мали деца се прво недостојни за годините кои што ги имаат тие пратеници, второ за одговорноста која што ја имаат. Институцијата собрание е многу одговорна институција и таа е, нели, врвот на парламентарната демократија и таму не може да се играме играчки за мали деца. Не можеме да дозволиме собранието да биде предмет на разни игри направени во кујната на СДС. Или како што слушам, ќе се свикале во некоја друга сала во собранието и таму ќе си одлучиле. Тоа е нелегитимно, тоа значи, не може да се случува во пратеници парламент. Мора да бидат сите поканети. Така, значи денеска имаме продолжение на конститутивната седница. Сите пратеници ќе бидат поканети, мора да бидат поканети. И како они си го замислуваат 51 пратеник од ВМРО ДПМН да не биде поканет, овие другиве да бидат поканети и да они сами да се изберат претседател на собрание. Мислам, навистина е дегутантно. А дополнително што си прават филмови дека ќе изберат и нова влада на тој начин, надвор од уставната процедура да добиен мандат од страна на претседателот на Републиката, така што мислам дека СДС до тој степен е веќе влезен у некаков каубојски филм од кој што очигледно не може да излезе, па сега му требаат странични, разни кризи
кои на некој начин ќе ја поклопат главната криза, а тоа е да што не сакаат да излезат пред граѓаните, да се соочат со народот, и македонски, и албански, и турски, и од сите национални малцинства, и да сватат дека таа тиранска платформа не проаѓа. Јас сум сигурна дека голем дел од националните малцинства нема исто така да се согласни за ваквата тиранска платформа, дополнително што таа во целост е спротивна на уставот на државата, на официализацијата на македонскиот јазик како службен јазик и сите други елементи кои што ги има и кои што не се прифатливи за македонските граѓани. Од оваа 2,5 годишна криза трпат и граѓаните, бизнисмените, обичните луѓе. Каде вие го гледате решението? Значи, кризава која што на почетокот се појави како политичка криза, сега гледаме дека сакаат да ни ја наметнат како меѓуетничка, па дури како интраетнички, што се надевам и длабоко сум убедена дека нема да им успее на сценаристите кои што сакаат да ја вовлечат Република Македонија во сериозен воен конфликт. Ги слушаме сите изјави кои што ги дава Еди Рама, неговиот министер за надворешни работи, албанската пратеничка Доди и така натаму, и сите се унисомни во ставот дека голема Албанија е проект кој што не е умрен и дека напротив не само што и натаму е жив, туку тие ќе се борат, овие политички лидери ќе се борат за понатамошно официализирање на проектот Голема Албанија и сето тоа нормално дека треба да внесе не само страв, туку и внимателност во Република Македонија, бидејќи гледаме дека сериозно тој проект на Голема Албанија ни ја загрозува унитарноста на Република Македонија, но и ни ја загрозува безбедноста и нашата иднина и нашата сигурност како македонци. Од тука јас не знам дали во Македонија не постои македонец кој што не е загрижен од оваа тиранска платформа и од се ова што ни се случува во опкружувањето, но и во Република Македонија, и доколку навистина се уште се убедени некои од тие најхардкор подржувачите на СДС дека ова е само некаква измислена приказна на раководството на ВМРО ДПМН, јас навистина би им препорачала да си ги уште еднаш, уште неколку пати да се ги преслушаат изјавите дадени, официјални изјави дадени од Еди Раме и од сите други што ги спомнав, и едноставно да се разуверат и самите дека се работи за голем проект кој што има тежнение да стане реалност доколку ние попуштиме и доколку тиранската платформа навистина се обелодени и се реализира во целата нејзина содржина каква што е замислена. Каде ја гледам излезноста на кризава или решението на кризата? Ја гледам во две можни опции. Првата опција е лидерите на политичките партии кои што се најрелевантни или политички субјекти и кои што постојат заради граѓаните на Република Македонија да седнат, да се најдат, би рекла, под медиаторство на председателот на Републиката, кој што во моментов е единствен легитимен политички представник на македонската политичка сцена и навистина отворено, без никакви зацкриени агенди или без никакви други некои форми на несериозност и на неодговорност, да седнат и да ја видат политичката ситуација таква каква што е и да понудат соодветни решенија. Мислам дека таа лидерска средба под покровителство на председателот Ѓорги Иванов треба да содржи неколку точки кои што ќе бидат објаснети во тој документ, а тоа е дека Република Македонија своите политички кризи или сите политички прашања ќе ги решава самостојно со целиот политички капацитет и интелектуален потенцијал кој што го има Република Македонија, без никакви странски замешатели, емисари и разни други представници кои што доаѓаат во Република Македонија и гледаме дека од нив и од нивното замешателство немаме никаква полза. Од пржино 1 и пржино 2 гледаме дека ништо добро не ни се случи, би рекла, или ништо добро не ни излезе како производ, па од тука мислам дека е време да се трнат тие странски замешатели и да најдеме ние заеднички јазик. Под број 2 на тој документ треба да биде дека сите политички партии се унисомно согласни дека Уставот на Република Македонија нема да се менува, посебно во делот на оние државни, национални интереси кои што ни се, би рекле, приоритет или столбови на Република Македонија. Тука мислам пред се на унитарниот карактер на државата, дека никој нема да се обиде ниту на политички начин, ниту со сила и така натаму да го смени унитарниот карактер
карактер на државата, да го смени името на Република Македонија и нормално да ги смени државните символи, дека тоа е црвена линија која што не смее да се пречекори. Понатака, како точка 3, дека стабилноста на Република Македонија е врвен приоритет на политичките партии, но и на сите граѓани. Дека од политичките кризи кои што ни се наметнуваат неколку години, трпиме сите ние како граѓани, трпат политичките партии, но и трпи економијата во целост. Значи, странските инвеститори почнуваат да се предомислуваат или евентуално да ги ставаат на чекање своите бизнеси, кои што фактички кои што се чекори, кои не одат за добро на државата, туку напротив ја отежнуваат политичката и економската состојба во државата. И исто така следна точка би било дека во политиката мора тоа што се ветува на граѓаните на избори да биде да се одрези и врз владината програма. Дека едноставно не може она што се зборел на избори, после тоа пупо не важи да излезеш во постизборно и да носиш некои други платформи кои што се креатори, чии што креатори нели се сосема луѓе, државјани кои не се дел од Република Македонија. Значи, тоа се неколку точки за кои што мораат сите да застанат и дополнително на ова можеме да го земеме предвид и фактот дека малцинствата и мнозинството мора да бидат разграничени, дека мнозинството нема да врши тиранија врз малцинствата, туку дека мнозинството ќе биде во целосно нивното работење ќе биде во целост насочено кон заштита на малцинските права согласно европските и други стандарди и вредности и дека малцинствата мора да се имаат улогата и местото таму каде што име по устав и по меѓународно право, а дека мнозинството треба да си афирмира својата мнозинска волја на начин на кој што тоа во сите современи држави се прави, доколку лидерите на политичките партии не успеат да се договорат за овие клучни елементи за политичката стабилност и иднина на Република Македонија, тогаш во тој случај граѓанската иницијатива треба да излезе со таков документ, кој што ќе биде документ ултиматум за одржување на нови парламентарни избори, документ за кој што ќе застанат сите граѓани или мнозинството граѓани, од кој што нема отстапување. Затоа што едноставно доста време потрошивме на игри, на политички кризи, доста ни е веќе на сите граѓани од тие политички кризи. Очекуваме граѓаните, ако не знаат политичките партии да се сносат, да ја сносат одговорноста и да се носат со предизвиците, во тој случај граѓаните да се изберат можеби нови политички лидери, нови политички партии кои што ќе одговараат на нивните интереси и потреби. Еве, слушнавме и стручно и сепак од вашето долгогодишно искуство, вие сте сепак универзитетски професор по уставно право, можни решенија, можни сугестии како да дојдеме до излез од оваа политичка криза, да очекуваме дека лидерите на најголемите политички партии ќе се охрабрат и ќе седнат на една заедничка средба, како што рековте, под покровителство на шефот на државата и ќе се откажат од сите оние странски документи креирани во странски соседни држави и без присуство на било какви емисари, бидејќи знаеме дека токму македонците, граѓаните, но и политичарите и мислат најдобро на оваа земја. Професор, ке ви благодарам што во изминат час бевте со гледачите на телевизија Нова и еве имавме можност да одговориме на многу дилеми и